Добар ден. Јас сум Весна Попучовска, поделенски наставник во основното училиште Александар Турунџев од село Кукуречани, Битола. Денешниот час по математика за четврто деление има наслов споредување и подредување броеви. На овој час ќе научите да споредувате парови од трицифрени или четирицифрени броеви со користење на знаците за споредување поголемо, помало и еднакво, помеѓу секој пар, и ќе научите да подредувате трицифрени и четирицифрени броеви на бројна оска. Да се подсетиме како ги споредуваме броевите. За споредување на броевите користиме три знаци, поголемо, помало и еднакво. Еве примери за секој од нив. 3 е поголем од 1, 2 е помало од 4, а 5 е еднаков на 5. Броевите можеме да ги подредиме и на бројна оска. Ова е бројната оска на броевите од 0 до 1000. Таа е поделена на 10 еднакви делови. Секоја мала поделба представува една стотка. Стрелката во оваа бројна оска ја покажува местоположбата на бројот 400. Бројните оски може да бидат поделени и на помалку или повеќе делови и да започнуваат и завршуваат на други броеви, како оваа оска овде. Таа започнува на бројот 250, а завршува на бројот 300. Зелената стрелка ја покажува местоположбата на бројот 265, а виолетовата стрелка ја покажува местоположбата на бројот 290. За да можеме да ги споредуваме броевите од 0 до 1000, треба да ја знаеме местната вредност на цифрите во броевите. Токму тоа што го учевте на минатиот час. Тоа ни е прикажано во оваа табела. Во неа ни се прикажани две класи. Класата единици, прикажана со жолта боја, и класата илјади, прикажана со светлосина боја. Секоја класа има по три разреди. Единици, десетки, стотки. Единици илјади, десетки илјади, стотки илјади. Јас ќе ви покажам еден пример на број кој што е запишан со 4 исти цифри. Тоа е бројот 1111. Запишан во развиена форма, тој е збир од бројот 1000 плюс 100 плюс 10 плюс 1. Значи, секоја од овие единици има различна вредност според местото каде што е запишана. 1, 1, 1, 1. Зато и нивната вредност е таква. За да ги споредуваме броевите на овој час, ќе ни бидат потребни картички со броеви или математичкиот семафор и картички за графичко представување на броевите со стотки, десетки и единици. Од картичките броеви треба да излекуваме по три карти за секој трицифрен број. Мојот прв број е добиен од броевите 4, 5 и 0. Тоа е бројот 450. А вториот број е добиен од броевите 8, 5 и 0. Тоа е бројот 850. Бројот 450, графички представен, има 4 стотки и 5 десетки. А бројот 850, графички представен, има 8 стотки и 5 десетки. Гледаме кој број е поголем, а кој број е помал. Но споредувањето секогаш го вршиме во однос на првиот број. И затоа овде ќе кажеме дека бројот 450 е помал од бројот 850. Споредувањето на овие броеви можеме да го направиме и со помош на позициони сметалки. Бројот 450, прикажан на позициона сметалка, има 4 стотки, 5 десетки и 0 единици.
а бројот 850 прикажан на позициона сметалка има 800, 50 и 0 единици. Веднаш можеме да го запишеме и знакот за споредување и да кажеме дека 450 е помал од 850. Тоа може да го направиме, односно да го запишеме со броеви, но и со зборови. Ова ученици може да го запишите во вашите тетрадки, во вашите учишни тетрадки, без да ги цртате дечињата. Сега ќе споредуваме други два броеви. И за нив ни се потребни картички со броеви и картички за споредување, за графичко представување на броевите. Првиот број е добиен од броевите 1, 2 и 6. Тоа е бројот 126. А вториот број е добиен од броевите 1, 2 и 3. Тоа е бројот 123. Графички представен 126 има една стотка, две десетки и шест единици. А графички представен 123 има една стотка, две десетки и три единици. Гледаме дека овие два броеви имаат ист број на стотки и десетки, но се разликуваат во единиците. Шест единици се поголеми од три единици. И затоа може да кажеме дека бројот 126 е поголем од бројот 123. Ајде сега да ги споредуваме со помош на позициони сметалки. 126, прикажан на позициона сметалка, има една стотка, две десетки и шест единици, а бројот 123, прикажан на позициона сметалка, има една стотка, две десетки, три единици. Стотките и десетките се исти, се разликуваат единиците и затоа може да кажеме дека 126 е поголем од 123. И оваа споредба може да ја запишеме со броеви или со зборови. И овој пример запишете го во вашите училишни тетрадки без да ги цртате децата. Сега ќе ги подредуваме броевите до 1000, односно полните стотки до 1000. За тоа треба да кажеме дека во една илјадарка, односно единица 1000, има 10 стотки. Тоа ни е прикажано на оваа слика. Ајде да ги изброиме стотките. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Значи 10 стотки прават една илјада. Тоа може да го запишеме и како збир од 10 стотки. Еве како тоа е запишано. Ова може да го запишите во вашите тетрадки. А сега ќе ги прочитаме полните стотки. Ајде. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Овие броеви се запишани на следната бројна оска. Секоја полна стотка е запишана по црната линија. Оваа бројна оска запишете ја во вашите училишни тетрадки. Таа бројна оска ќе ни помогне да ги пронајдеме броевите кои што недостасуваат последните бројни оски. Евеа. Сега, во оваа оска, која почнува од бројот 0, завршува на бројот 1000, немаме запишано ниту еден број, но знаеме дека на црните линии се запишани полните стопки, како на бројната оска погоре. Треба да ги најдеме броевите кои што се точно на средина помеѓу секоја полна стопка и да ги запишиме во црвените правоаголници. Веќе знаеме дека помеѓу бројот 0 и 100 се наоѓа бројот 50. Еве го бројот 50. Ајде да видиме кои се другите броеви. 150, 250, 350, 450, 550, 650,
750, 850, 950. Ова бројна оска расте за 100. Значи, секој број е поголем од претходниот за 100. Сега, оваа бројна оска започнува на бројот 310, а завршува на бројот 410. Тоа значи дека треба да ги најдиме бројевите кои што содржат и стотки и десетки. Погледнете ги првите два запишани броеви. 310 и 330. Кој број се наоѓа помеѓу 10 и 30? Тоа е бројот 20. Значи, првиот број ќе ни биде 320, потоа имаме 340, 350, 370, 380, 390 и 400. Еве една задача. Подреди ги броевите по големина. 345, 567, 120, 400, 999, 41 и 1000, почнувајќи од најмалиот. Знакот за споредување ни покажува дека треба да почнеме од најмалиот број, да ги запишеме броевите во оваа табела, што значи ќе направиме една бројна низа која започнува од најмалиот број. А кој е најмал број? 41. Потоа го имаме 120, 345, 400, 567, 999, 1000. Сега задача за вас. Не мора да ја запишувате во тетрадките, но размислете. Обидете се да ги запишите броевите, овие исти броеви, почнувајќи од најголемиот, па се до најмалиот број. Тоа значи дека треба да направите бројна оска или бројна низа, која што ќе опаѓа, затоа што ќе почнува од најголемиот, а ќе завршува до најмалиот број. Уште една активност за подредување на трицифрените броеви. Со цифрите 3, 6 и 9 треба да ги составиме сите трицифрени броеви и да ги подредиме од најголемиот до најмалиот. Еве ги картичките со тие цифри. 3, 6, 9. Треба да ги запишиме сите 6 цифрени броеви во оваа табела. Со 3 картички можеме да направиме само 6 трицифрени броеви. Затоа што треба да почнеме од најголемиот број, на местото на стотките, ќе го ставиме бројот 9. Кај десетките бројот 6, а кај единиците бројот 3. Но така само ќе го добиеме најголемиот број. За да ги добиеме и другите броеви, треба да ги преместуваме картичките. А кои се тие броеви, ќе видиме сега. Еве го првиот најголем број. 963, 936, 693, 639, 396 и 369. Воочувате дека низата опаѓа. Почнува од најголемиот број, а завршува на најмалиот број. Сега е ваш ред. Од вашите картички извлечете три броеви, составете ги сите три цифрени броеви, како што рековме, може да бидат само 6, и овој пат запишете ги во растечка низа. Тоа значи дека прво треба да го запишете најмалиот број. Значи прво кај стотките ќе го запишите најмалиот број, а потоа ќе ги наредите броевите по големина. Продолжуваме со активност за споредување и подредување на броеви од 0 до 10.000. За да можеме да ги подредуваме и споредуваме броевите, потребно е да ги познаваме полните илјади. А тие ни се дадени во оваа табела. Еве оваа табела. Таа има три колони. Во првата колона се запишани броевите со цифри, во втората колона запишани се броевите со зборови, а во третата колона дадени се вредностите на цифрите во броевите. Ајде заедно да ги прочитаме полните илјади. 1000, 2000, 3000, 4000,
5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10000. Да видиме кој е овој број. Тој се одржи една единица илјада, нула стотки, нула десетки и нула единици. Тоа е бројот илјада. Кој е бројот што се одржи 6 единици илјади, нула стотки, нула десетки, нула единици? Тоа е бројот 6000. А кој е овој број кој што има една десетка илјада, нула единици илјади, нула стотки, нула десетки и нула единици? Тоа е бројот 10000. Бројот 10000 дечиња е најмалиот петцифрен број. Тој се пишува со пет цифри: 1, 2, 3, 4, 5. Оваа табела исто така може да ја запишите во вашите училишни тетрадки. А сега да се подсетиме како се читаат броевите. Прво го имаме бројот 9. Во него има само 9 единици, запишане со цифрата 9. Потоа го имаме бројот 29. Тој има 2 десетки и 9 единици. Запишан во развиена форма како збир имаме 20 плюс 9. Бројот 129 има 1 стотка, 2 десетки и 9 единици. Запишан како збир во развиена форма е 100 плюс 20 плюс 9. И бројот 5129 има 5 единици илјади, 1 стотка, 2 десетки и 9 единици. Запишан во развиена форма како збир имаме збир од 5000 плюс 100 плюс 20 плюс 9. Овие 4 броеви се прикажани во табелата со местните вредности на броевите. Сега ќе ги споредуваме полните илјади. За таа цел ќе ни помогнат графичките сликички за прикажување на броевите. Да го видиме првиот број. Тука имаме 4 коцки на кои што пишува илјада. Тоа значи дека во секоја коцка има по 1000 малечки коцкички. Имаме 4 коцки, тоа значи дека тука е запишан бројот 4000. Вториот број е представен со 2 коцки. Тоа е бројот 2000. Од графичкиот приказ веднаш можеме да го извршиме споредувањето и ќе кажеме дека бројот 4000 е поголем од бројот 2000. Сега, во втората задача, првиот број е представен со една коцка. Тоа значи дека тоа е бројот 1000. А вториот број е представен со 6 коцки. Тоа е бројот 6000. Можеме да го кажеме споредувањето. 1000 е помал од 6000. Овие броеви содржат и илјади и стотки. Како графички се прикажани? Првиот број е прикажан со 2000 и 2 стотки. Тоа е бројот 2200. Во него има 2 единици илјади, 2 стотки, 0 десетки и 0 единици. А вториот број е прикажан со 1 илјада и 3 стотки. Тоа е бројот 1300. Во него има 1 единица илјада, 3 стотки, 0 десетки и 0 единици. Графичкиот приказ ни помага за да го извршиме споредувањето и да кажеме дека бројот 2200 е поголем од бројот 1300. Тоа можеме да го запишеме со зборови и со броеви. Еве го како е запишано. 2200 е поголем од 1300. Броевите со споредувањето може да си ги запишете во вашите тетрадки. Како ќе го извршиме споредувањето со помош на позициони сметалки? На првата позициона сметалка се прикажани 5 единици илјади, 2 стотки, 0 десетки и 0 единици. Тоа е бројот
5200. На втората позициона сметалка се прикажани 3 единици 1200 стотки, 0 десетки и 0 единици. Тоа е бројот 3200. На третата позициона сметалка се прикажани 2 единици 1000, 4 стотки, 0 десетки и 0 единици. Тоа е бројот 2400. Сега овие броеви можеме да ги споредиме. 5200 е поголем од бројот 3200, а тој е поголем од бројот 2400. Ако сакате, и овие броеви и позициони сметалки можете да ги запишите во вашите тетрадки. Еве една задача во која што ги запишиме броевите така што ќе ги подредиме по големина. Подреди ги броевите по големина. 3400, 5000, 1800, 4100, 6000, 7900, 10000, почнувајќи од најголемиот. Знакот за споредување ни покажува дека прво треба да го запишеме најголемиот број, така што ќе добиеме на бројна низа која опаѓа од најголемиот до најмалиот број. Овде најголем број е бројот 10000. Помал од него е 7900, па 6000, 5000, 4100, 3400 и 1800. Еве, ученици, на крајот овој час, три задачи за домашна работа. Во првата задача треба да одберете 6 картички со броеви и од нив да направите 2 трицифрени броеви. Тие броеви треба да ги запишете со цифри, со зборови, да ги представите, односно нацртате на позициона сметалка, да ги запишите стотките, десетките и единиците во нив и да ги споредите броевите со знаците за споредување. Во втората задача треба да одберете 8 картички. Од нив треба да направите 2 четирицифрени броеви, кои што ќе ги запишете со цифри и со зборови, ќе ги представите на позициони сметалки, ќе ги запишите единиците илјади, стотките, десетките и единиците и ќе ги споредите броевите со знаците за споредување. А во третата задача треба да ги запишете следбениците на овие броеви дадени тука и да ги подредите од најголемиот до најмалиот. Тоа значи дека треба да направите една бројна низа која што ќе опаѓа затоа што ќе почнува од најголемиот број, а ќе завршува на најмалиот број. Ученици, секојдневно вежбајте со картичките со броеви, составувајте трицифрени и четирицифрени броеви, запишувајте ги и читајте ги. Така лесно ќе научите да ги читате и пишувате и да ги споредувате броевите. Ви благодарам за вниманието. До видување до следниот пат.